Почитувани аеродромци, ја свикуваме оваа пресконференција за да алармираме за намерите на градоначалникот Тимчо Муцунски и воведување на зонското паркирање во повеќе населби во општината. Сега е најавено во Стар аеродром и тоа као преку демократски анкети, народот сам тоа го сака. Во наративот кој што се наметнува изминатите години, тоа може и да се представи така. Меѓутоа, во коментарите, во постот на градоначалникот се покажува сосема спротивното. Значи, граѓаните се апсолутно против зонското паркирање, бидејќи низ годините е докажано дека тоа апсолутно не го решава горливиот проблем со недостаток на паркинг места. Нудиме решение во изградба на монтажни паркиралишта, во изградба на катни гаражи и зголемување на паркинг местата. Со фарбање со бела боја и поставување на табли за арач на граѓаните апсолутно не се постигнува тоа. Се постигнува само полнење на касата на јавното претпријатие паркинг, за да може да се вработуваат партиските војници на партиите кои што владеат во градот во тој момент. Затоа ние како лево ориентирана партија сме строго против комерцијализацијата и узурпацијата на јавниот простор и сме за бесплатно паркирање за сите. Овој начин дискриминира по неколку основи. Зарем навистина мислите дека богатите луѓе кои што седнуваат да ручаат во Еквилибриум им е проблем да платат 30 па и 100 денари за еден час паркирање? Не. Тоа удира по работниците кои што мора да ги паркираат своите возила сега во Ново Лисиче за да отидат на работа во Бисер или во Капитал. Затоа, ние како лево ориентирана партија во Советот на општината ќе се бориме да не се дозволи и да се укине зонското паркирање во аеродром. Или, во најмала рака, да се формира јавно претпријатие со кое ќе стопанисува општината Аеродром и секако да биде бесплатно за сите граѓани. Не може да бидат дискриминирани граѓаните од Мичурин, Ново Лисиче, Лисиче, Горно и Долно Лисиче, само заради тоа што во нивното мало нема ваква табла.